Грдото пајче, Ханс Христијан Андерсен. О, колку беше прекрасно на село. Летото беше во полн ект. Пченицата се златеше, овесот се зеленееше. Сеното долу на зелената ливата наслагано во пластови. А штркот чекори со своите долги црвени нозе и говори египетски, зашто тој јазик го научил од својата мајка. Околу нивите и ливадите се протегаше голема шума, а среде шумата длабоко езеро. Навистина беше прекрасно на село. Од сите страни, осветлен од сонцето, лежеше стариот властелински имот, обкружен со длабоки ровови. Од самите бедими па се долу до водата растеше чичково лисје толку високо што под највисокото можеше да се скрие дете. Во таа дивина, како во најгуста шума, лежеше на своето гнездо една пајка на јајца. Се и беше веќе здодевно, зашто траеше многу долго, а во посета и доаѓаа многу ретко. Другите пајки повеќе љубеа да пливаат по вода, отколку да дојдат и да седат под чичковите лисји и да прикажуваат со неа. Најпосле почнаа да пукаат јајцата едно по друго. Сите жолчки оживееа. Од секоја јајце провираше главата на по едно пајче. Квак, квак, побрзајте, побрзајте, рече пајката. А пајчињата колку што можеа побрзаа и почнаа да се вртат на сите страни под зелените лисја. Мајка им ги остави да гледаат колку што сакаат, зашто зеленилото е пријатно за очите. А, колку е голем светот, извикаа сите младенчиња, зашто сега имаа многу повеќе место, отколку кога беа во лушпата. Мислите дека тоа е целиот свет? Се насмеа мајка им. Светот се протека уште далеко од другата страна на ридот, се до поповата нива. Но таму никогаш не сум била. Сите ли сте тука? И таа стана. Но уште не се сите. Најголемото јајце уште лежи. До кога ќе трае тоа, веќе ми здодеа? И таа пак легна. Па, како е? Ја праша една стара пајка што дојде да ја посети. Некако многу се одолжи со ово последното јајце, рече. Види ги другите. Тоа се најубавите пајчиња што досега сум ги видела. Сите личат на татко им, не рани мајко, кој не ме ни посети. Дозволи ми да го видам тоа јајце, рече старата пајка. Верувај ми, тоа е мисиркино јајце. Еднаш и јас бев на Самарена и имав маки и неволи со мисирчињата, зашто се плаша од вода. Вистина ти велам, никако не можев да ги натерам да запливаат. Врескав и квакав, ама ништо не помогна. Дај да го видам тоа јајце. Да, тоа е мисиркино јајце. Остави го и учи ги другите деца да пливаат. Уште малку ќе полежам на него, рече пајката. Лежев толку многу, па можам уште малце. Како сакаш, рече старата пајка и си замина клатејки се. Најпосле пукна и големото јајце. Пак. Запувка младенчето и се истркала од него. Беше големо и грдо. Пајката го погледна. Ова е некое страшно големо пајче, рече таа. Ниедно не изгледа вака, но сепак не личи на мисирче. Тоа наскоро ќе го дознаеме. Мора да оди во вода, па макар јас самата да го турнам. Утредента осамна прекрасен ден. Сонцето го осветлуваше зелениот чичок, а мајката пајка слезе со целото семејство во браздата. Плас, скокна во водата. Ква, ква, брзајте, викна таа и пајчињата едно по друго се нурнаа во водата. Водата им се заклопи над главата, но тие веднаш изнурнаа и прекрасно запливаа. Нозете одеа сами по себе и сите беа тука, дури и грдото младенче пливаше со нив. Не, тоа не е мисирче, рече пајката. Види колку прекрасно весла со нозите, колку право се држи. Тоа е мое родено младенче. Всушност, тоа е многу убаво кога човек добро ќе го погледне. Ква, ајде сега со мене да ве воведам во светот и да ве представам во пајкиниот двор. Само бидете секојаш блиску до мене да не ве згази некој и пазете се од мачката. И така влегоа во пајкиниот двор.
Тука имаше страатна врева, зашто две семојства се степале околу една глава од јагула и на крајот сепак ја доби мачката. Гледате, така е тоа на светот, рече пајката и го оближа клунот, зашто и неа и се јадеше глава од јагула. А сега побрзајте и поклонете се пред оваа стара пајка. Таа најголема од сите што се овде, од шпанска крв е. И гледајте, на ногата има црвено крпче. Тоа е нешто изворедно убаво и најголемо одликување што може да го добие една пајка. Тоа значи дека не сакаат да ја загубат и да ја разпознаваат животните и луѓето. Брзајте, не ги кривете нозете навнатре. Воспитано пајче секогаш ги шири и ги зафрлува нозете како таткото и мајката. Гледајте, вака. Поклонете се и речете ква. И тие тоа го сторија. Но другите пајки околу нив ги погледна и рекоа сосем гласно: Види, уште овие ни требаа, како да сме и ние самите малку. И фуј, како изгледа она пајче, него нема да го трпиме. И веднаш долета една пајка и го клукна грдото пајче по вратот. Остави го намира, тоа никому ништо лошо не му прави. Колку убави дечиња имате, рече пајката со крпчето околу ногата. Сите се убави, освен ова што излезе некако неубаво. Би сакала некако да го преправите? Тоа не се може, ваша милост, рече пајката мајка. Не е убаво, но има добро срце и плива многу убаво, како и другите, дури можам да кажам и малку подобро. Мислам дека убаво ќе порасне и со време ќе се смали. Премногу долго остана во јајцето и затоа ставата не му излезе како што треба. И при тоа го скубна и го погали по перјата. Освен тоа е патор, па тоа нема многу да му пречи. Мислам дека убаво ќе зајакне и ќе се пробие некако во животот. Другите пајчиња се прекрасни, рече старата. Однесувајте се како да сте дома, а ако најдете некоја глава од јагула, можете да ми ја донесете. И сега се чувствуваа како во своја куќа. Но кутрото грдо пајче го тепа, го удира и го правеа будала и пајките и кокошките. Премногу е големо, велеа сите, а мисирката што беше родена со мамузи и поради тоа мислеше дека е цар, се нади како е дрилица под полн ветер, тргна право кон грдото пајче, заќурулика, а главата сосем и поцрвени. Кутрото пајче не знаеше што да прави ни каде да оди. Беше очајно поради тоа што е грдо и што му служи за подвив на целиот пајкин двор. Така беше првиот ден, а од ненадеж стануваше се потешко и потешко. Кутрото пајче сите го гонеа, дури неговите браќа беа многу лоши спрема него и секогаш говореа: Кога би те фатила некоја мачка, ти грдотио ни една? И мајката понекогаш ке речете да те нема да даде Господ. Пајките го колвеа, кокошките го тепа, а девојката што ја хранеше живината го туркаше со нога. На пајчето тоа му здодеа, па еден ден избега преку оградата. Птичките во грамушката летнаа престрашено во височината. Тоа е затоа што сум многу грд, си мислеше пајчето, затворајќи си ги очите, но и понатаму трчаше. Така дојде до едно големо мочуриште, каде живееја диви пајки. Тука лежеше цела ноќ, уморно и тажно. Утредента летнаа дивите пајки и го видеа новиот другар. Кој си ти? Го прашаа, а пајчето се вртеше на сите страни и ги поздравуваше како што умееше. Ама си грд, му рекоа дивите пајки, но тоа нам ни е сеедно, ако немаш намера да се ожениш од нашето семејство. Кутрото пајче не ни мислеше на женитба, само да смееше да лежи во трската и да пивне малку вода од барата. Тука лежеше цели 2 дена и тогаш дојдоа 2 диви гуски, или подобро речено 2 гусака. И тие беа неодамна испилени и затоа беа брзоплети. Слушај, другар, му рекоа, ти си многу грд, но ни се допаѓаш. Дојди со нас и стани птица преселница. Недалеку одовде во другото мочуриште има неколку сладки мили диви гуски. Се сами госпогици, прекрасно гакаат. Може би ќе ја најдеш твојата среќа, иако си толку грд. Фиу!
засвири во тој момент од озгора и обете диви гуски паднаа мртви во трската, а водата се зацрвени од крвта. Фиу! Одегна пак и целото јато диви гуски летна од трските. Пукањето пак почна. Тоа беше голем лов. Насекаде наоколу по мочуриштето се притаеле ловците. Некои се качеле дури на дрвјата, чии гранки се беа обкружиле далеку над трската. Синчат, сличен на облак, се креваше над низ дрвјата и лебдеше долго над водата. Ловџиските кучиња дојдоа во тињата, шлап, шлап, а рогозот и трската се виткаа на сите страни. Кутрото пајче го обзеде ужас, ја сврти главата за да ја пикне под крилцето и токму во тој момент застана пред него страшно големо куче со исплазен јазик и со сјајни очи. Тој речиси го допирна пајчето со муцката, ги покажа острите заби и шлап си отиде не гивнувајќи го. Фала му на Господа, рече пајчето, толку сум грд што ни куче не сака да ме касне. Така кутрото лежеше сосем неподвижно, додека сачмите свиреа низ трската и свиреше куршум зад куршум. Дури доцна попладнето настана тишина, но кутрото пајче се уште не смееше да се помрдне. Причека уште неколку часа, па тогаш се обзирна на сите страни и побрза да излезе од муџуриштето колку што можеше побрзо. Трчаше низ ливите и ливадите, додека ветрот дуваше толку силно, така што одвај се движеше. Приквечер се приближи до една сиромашка селска колиба. Беше толку трошна што ни самата не знаеше на која страна да падне. Па затоа и понатаму стоеше. Ветрот дуваше силно и пајчето мораше да седне за да не го однесе ветрот. При тоа забележа дека вратата од колибата излегла од едната шарка и дека виси накриво, та пајчето можеше да се вовлече внатре и да се засолни. Тука живееше и една старица со својот мачор и кокошка. Мачорот, кога го нарекуваше Синче, умееше да го извива грбот во грба и да преде. Дури умееше и искри да фрла, но тоа само тогаш кога го мазнат по влакната. Кокошката имаше сосема мали куси нозе и затоа ја викаа кусонога. Добро носеше јајца и жената ја сакаше како свое родено дете. Утредента веднаш го забележа туѓето пајче и мачерот зеде да преде, а кокошката да крека. Што вие? Рече жената и се обзирна некаде околу себе, но бидејќи не гледаше добро, помисли дека пајчето е дебела пајка што заталкала. Ова е добар лов, рече таа. Сега ќе имам и пајкини јајца, само ако не е патор. Тоа ќе го провериме. И така пајчето го зедоа на проба за 3 недели, но од несење јајца ништо не бидна. Мачерот беше стопан во куќата, а кокошката стопанка, па секогаш ке речеа: ние и светот, зашто си вообразуваа дека се тие половината и тоа поголемата половина од светот. На пајчето му се чинеше дека може да се има и друго мислење, но кокошката тоа не го трпеше. Умееш ли да несеш јајца? Го праша кокошката. Не умеам. Тогаш да молчиш. А мачерот рече: умееш ли да го подграбавуваш грбот и да предеш или да фрлаш искри? Не умеам. Тогаш и ти не смееш да имаш некое свое мислење. Нека говорат умните луѓе. Пајчето седеше во еден агол, лошо расположено. Така почна да размислува за свежиот воздух и за сонцето и му се јави чудна желба да плива во вода. Најпосле не можеше веќе да издржи, па ја рече на кокошката: што ти стана наеднаш? Се зачуди таа. Немаш никаква работа, затоа ти паѓаат на ум глупости. Снеси јајце или преди, па тоа ќе ти помине. Ама да се плива во вода е прекрасна работа, рече пајчето. Прекрасно е да се почувствува водата на главата и да се нурка до дното. Баш ми е тоа некакво задоволство, рече кокошката. Баш си луд. Праше го мачерот, тој е најемон од сите што ги познавам. Дали тој сака да плива во вода и да нурка, а за мене и да не зборуваме. Праша ја дури нашата господарка старицата, од неа нема поумна на светот.
Мислиш дека таа би сакала да плива во вода или да и помине водата преку глава? Вие не ме разбирате, рече пајчето. Да, ние те разбираме, а кој би можел и да те разбере? Секако не мислиш дека си поумно од мачерот и од бабата, а јас и да не се споменувам. Не се кревај на големо дете и благодари му на Создателот за сето добро што ти го стори. Зар не дојде во топла соба и во отмено друштво од кое можеш нешто и да научиш? Но ти си дредор кој воопшто не е интересно човек со тебе да се дружи. Верувај ми, јас ти го сакам доброто. Ти зборувам непријатни работи, а по тоа се познаваат вистинските пријатели. Погрижи се само да снесеш јајци и да научиш да предиш или да фрлаш искри. Мислам дека е подобро да поедам во далечниот свет, рече пајчето. Па оди, одговори кокошката. И пајчето си отиде. Пливаше во вода, нуркаше, но сите животни го презираа поради неговата грдост. Дојде есента. Лисјето во шумата пожелте и потемне. Го зафати ветрот и си играше со него. А горе во воздухот беше многу студено. Тешки облаци од град и снег се беа надвиснале, а на оградата стоеше гавранот и гракаше. Гра, гра, поради големиот студ. За кутрото пајче настанаа црни дни. Една вечер, токму во прекрасното заидување на сонцето, излета од грамушката јато прекрасни големи птици. Пајчето уште никогаш не видело толку убави птици, блескаво бели со долги витки вратови. Тоа беа лебеди. Тие пуштија од себе некаков чуден глас, ги рашираа своите убави долги крила и одлетаа во топлите земји кон отворените мориња. Летнаа високо, високо, а на грдото пајче му стана тешко околу срцето. Се вртеше во водата како тркало, го издолживаше понив вратот колку што можеше и пушташе толку чуден пробивен крик што самото тоа се исплашуваше од него. Никако не можеше да ги заборави прекрасните птици, срекните птици, и кога ги изгуби од вид се нурна до дното и кога излезе пак на површината беше како избезумено. Тоа не знаеше како се викаат тие птици, ни каде летаат, но толку ги засака како што никого порано не го сакаше. Не им позаведе ни малку зашто не му беше ни на крај ум да посака таква убавина за себе. Па тоа би било срекно само пајките да сакаат да го трпат меѓу себе, кутрото грдо пајче. Зимата беше студена. Толку студена што пајчето мораше непрестајно да плива за да не замразне водата. Но просторот на кој пливаше секоја ноќ стануваше се помал и помал. Фати таков мраз што пукаше и ледената кора. Пајчето мораше постојано да ги движи нозете за да не замразне сосем водата. Најпосле се умори и замразна во ледот. Утредента рано најде еден селанец, го виде замрзнатото пајче, го скрши ледот со својата мотика и го однесе дома на жена си. И некако го повратија пајчето во живот. Децата сакаа да си поиграат со него, но пајчето помисли дека сакаат да го мачат и избега. И во стравот влета во еден сад со млеко, така што млекото се истори по подот. Жената вресна и ги рашири раците, а тоа влета во сад со масло, па во буре со брашно, па пак во височина. Ах, како изгледаше тоа сега. Жената крикна и ја фрли машата по него, а децата потрчаа едно преку друго за да го фатат, смеејќи се и викајќи. Добро беше што вратата беше отворена, па тоа избега надвор во грамушките и падна изнемоштено во снегот. Би било премногу жално да се раскажува за сите маки и неволи што ги преживеа кутрото пајче таа зима. Кога сонцето пак светна со својата топлина, пајчето лежеше во мочуриштето меѓу трските. Чучулигата пееше. Дојде убавата пролет. Пајчето замавна со крилата. Тие зашушкаа посилно отколку кога и да било порано и силно го понесоа. И пред да може да се најде во голема градина, каде што јаболките цутеа, а гранките на мирисниот јоргован се беа надвиснале над водата. О, колку беше убаво! Насекаде се чувствуваше вистинска пролетна свежина. А таму, зад грамушките крај брегот, се појавија 3 прекрасни бели лебеди.
Шушкаа со крилата и лесно се лизгаа по водата. Пајчето ги позна прекрасните птици и го опфати чудна тага. Ќе отпливам до нив, до тие кралски птици, а тие ќе ме убијат поради тоа што сум грд, а се осмелувам да им се доближам. Но sejedno ми е, подобро тие да ме убијат отколку пајките да ме колваат, кокошките да ме тепаат и девојката да ме турка со ногата и да скапувам од студ. И летна во водата и заплива кон убавите лебеди. Тие го видоа и јурнаа шушкајќи со перјата право на него. Убијте ме! Викна кутрото пајче, ја наведна главата до самата водена површина, очекувајќи смрт. Но што виде во бистрата вода? Ја виде својата собствена слика, но тоа веќе не беше она несмасно сиво-црно пиле, одвратно и грдо, туку прекрасен лебед. Не е важно што некој се родил во пајкин двор, само ако се испилил од лебедово јајце. Беше пресреќен по сите маки и неволи што му поминаа преку глава. Дури сега ја свати својата среќа и убавина кои го поздравуваа, а големите лебеди пливаа околу него милувајќи го со клуновите. Во градината дојдоа неколку дечиња и фрлија во водата лепи зрна, а најмалото викна: "Ене нов лебед!" А другите деца извикаа: "Дошол еден нов!" Заплескаа со раците и заиграа, па отрчаа по таткото и мајката и почнаа да фрлаат лепи сладки во водата. И сите рекоа: "Овој е најубав, толку е млад и убав." Старите лебеди му се поклонија. Тој многу се засрами и ја скри главата под крилото. Ни самиот не знаеше што се случува со него. Беше многу среќен, но не горд, зашто доброто срце никогаш не станува гордо. Се сети како го прогонува и му се подсмеваа, а сега сите му велат дека е најубав меѓу убавите птици. Јоргованот ги спушти своите гранки до самата вода, а сонцето сјаеше толку топло и толку убаво. Младиот лебед замавта со крилата, го изви својот прекрасен врат и од срце извика: "Не ни сонував за олкава среќа кога бев само едно грдо пајче."